Драго ми е што сум денеска овде заедно со градоначалникот на општина Крушево и градоначалникот на општина Врбетица, како и со раководителот на Центарот на Каледонскиот плански регион. Од денеска понатаму општините Крушево и Демир Хисар ќе можат да ги користат двете возила за собирање на комунален отпад. Овој регионален проект значи подобри услови, односно подобро збирање на сметот и јавната чистота во општина Крушево. Со ова ние како град, туристички град, овозможуваме подобри услови на комуналното претпријатие за поефикасно и подобро собирање на јавната чистота и сметот во општина Крушево. Сакам да упатам голема благодарност до Министерството за локална самоуправа, посебно до заменикот министер Дејан Павлевски.